големата бројка на заинтересираност на фан страниците и секако социјалните медиуми каде што е утринска антилма ви е достапна, ќе подсетиме денес и одгатнавме со Цеце Утрово дека особено сакаме да ги истакнеме во позитивна енергија секако сите оние круцијални теми кои што се секако се залагаат пред се за здрава животна средина и за поздраво општество. Факт е дека со години наназад се соочуваме со овој проблем. Веќе последниве години многу погласно се зборува од вообичаено. Има луѓе кои што често ги среќам и велат и порано имаше магла. И дека не е толку страшно, но за жал, факт е дека е страшен воздухот кој што секојдневно го дишаме и во Скопје и ширум републикава. Маглата се опејала дури и во македонски познати песни. Да. Меѓутоа смогот, маглата да. И секако големиот, односно самите жители кои што веќе се рече си милион во Скопје и голем број на возила создаваат домакинства, создаваат и затоа големо аерозагадување би сакал. Само секунда да. Пред некој време или напиша добро дојдовте во најзагадениот град во Европа. Во Европа, во моментов Битола, Титово и Скопје се помеѓу 10 ако не се лажам најзагадени градови. Струмица беше пред некој ден прогласена во Европа, така што навистина имаме проблем на кој што сериозно треба да се поработи. Марко ќе ви даде едно кратко интро, а јас само ќе ја представам нашата денешна соговорничка Нивена Смилевска од Екосвест, со која што заедно денеска ќе зборуваме за аерозагадувањето, односно реално што правиме и што треба или што се можеме да направиме со цел или да си овозможиме една почиста животна средина за сите. Да. Пред 16 години, препоставам дека многу од вас го прочита и текстот, тоа навистина беше еден од најактуелните споделувани текстови по социјалните медиуми. Колку и да сакаме на не, сепак и ние како луѓе од минатиот век се адаптираме нели во електронската ера, па гледаме од корист да ги извлечеме убавите придобивки истото. Меѓутоа, текстот гласеше: вели пред 16 години во 2001 весникот Guardian објави запис за согорувачот на медицински отпад што британската влада и го доделила на Македонија, кој поради токсична емисија на гасови што ги испушта при согорување не би можел да функционира доколку земјата членка на Европската унија. Согорувачот бил еден од неколкуто обезбедени за Балканот од страна на Светската здравствена организација која не ги задоволувале стандардите на Европската унија. Guardian во текстот со наслов Велика Британија со токсичен подарок за Балканот ја пренесува изјавата, ова говорам повторно пред 16 години, изјавата на експертот за менаџирање на токсичен отпад Адам Островски, кој што сметавали дека скопскиот согорувач е една од најлошите балкани технологии, кој што маскирани како помош ги видел во земјите од Источна Европа. Донацијата од британската влада е се уште во склоп на скопската депонија Дрисла. Имаше повторно измерени податоци последниот период, Нивена, повторно еноно загадување, 3-4 дена во низа, мерки се превзема веднаш, нели, забрана за билетите да бидат бесплатни во јавниот сообраќаен превоз и така натаму. Нивена, заедно со нас ајде еден кадар широк да видат нашите гледачи со кои се дружиме. И официјално добро ни дојдовте. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Да, бидејќи убаво е хајлајнот ваш Екосвест, па ме интересира некое ваше можеби заедничко размислување на овие факти. Во однос на Guardian, да, значи уште на почетокот на своето постоење пред 15 години, Екосвест реагираше дека таквото извезување на валкани технологии, значи тоа е нешто што голем дел од земјите кои што можат да го направат, гледаат да го направат. Меѓутоа сега нели прашање е дали вие ќе го прифатите како држава или нема да го прифатите, бидејќи точно така како што експертот Островски кажал пред 16 години, тоа се уште е валидно. Значи тоа е ѓубре маскирано како помош практично. Од друга страна, со оглед на тоа што друг инсинератор во моментов немаме, а медицинскиот отпад мора да се спалува, сега прашање е што е помалото зло во моментов. Бидејќи ги имаме некако многу зло ни се наметна. Да, многу зла се собираат. Многу зла се собираат. Меѓутоа, знаете како, медицинскиот отпад сепак мора да се спалува. Така е. Во какви и да е услови. И токму заради тоа кога беше приватизирана Дрисла, во каков и да беше тој договор, нели да не навлегуваме тука. Една од врските беше да се замени тој инсинератор. Дрисла е приватизирана речи си 10 години, а инсинераторот се уште не е заменет. Значи,
јас тука го гледам повеќе проблемот, зошто инсинераторот не беше заменет. Значи, тоа што британците ни дале во моментот нешто кое што ни било необходно, колку и да било валкано, во моментот не било необходно. Меѓутоа, мислам дека не е толку проблемот што тие ни го дале тоа пред 16 години, значи не се случило сега. Наша обврска е ние да си обезбедиме алтернатива. Така е. И алтернативата која што досега не е обезбедена, тоа е поголемиот дел од проблемот практично во моментов. Како да било, стајано некаде во ќоше, 16 години ферментирала работата, ние сме биле доста помлади, јас искрено не се ни сеќавам дека ова нешто некогаш излегло како тема. Меѓутоа, бидејќи се компресираат сите тие работи во едно и дека, нели, грижата се повеќе се зголемува, што е за почит, нели, добро е што се зголемува јавната свест на граѓаните за животната средина. Меѓутоа, од друга страна пак, имам и Горјан. Од друга страна пак, значи не може да чекате сами да се решат проблемите. Проблемите сами не се решат. Секој од нас треба да делува. Работите во свои раце. Тука правиме мала пауза. Нивена веќе ви спомена Иве го Горјан. Наскоро ќе Горјан, поздрав од Скопското студио на Телма. Ќе го видите и вие Горјан. Сите уште не го гледате, но ќе го видите наскоро. Горјан Јовановски го имаме на Скайп директно од Амстердам. Најбавиот град за нас. Поздрав Горјан. Како си утринава? Како воздух се диша во Амстердам? Воздухот е прекрасен овде. Можеме да замислиме. Тоа чак да вози човек да ужива. Така, се гледа по твојата експресија, така што благодариме што си и директно вклучен. Се надам дека, ете, оправдано ќе биде одземено твоето време денес да ја споделиме убавата вест повторно уште еднаш на гледачите, дека ти си директно и најголемиот виновник и креатор во позитивна смисла што ние го возможни моментот на мој воздух или апликацијата која што мислам дека секој македонец ја поседува. Горјан, како се создаде идејата за мој воздух? Поточно која година беше реализирана истата и каква, односно во таа година кога ја правеше, какво беше нивото на загаденост на воздухот во Скопје, бидејќи си ти од Скопје? Така. Значи мој воздух дојде како личен проект, искрено да јас научам како да правам апликации и бидејќи ги пронајдов отворените податоци за загадувањето, решив да пробам да ги инкорпорирам во некој вид апликација, зашто тоа беше зимото 2014 година, ако памтам, и тогаш имавме таа лоша магла загадување, која што реално до тогаш јас не знаев дека е загадување, мислев едноставно дека е магла. И кога дознав дека стварно е тоа енормно и надпросечно загадување кое што го имаме гледајќи ги податоците кои што ги најдов, решив да создам апликација која што тие податоци ќе ги пренесе на граѓаните на еден лесен и едноставен начин, каде што они ќе може да разберат до кој степен е доведена ситуацијата, која е навистина страшно на двор. Можам да замислам, ние секогаш советуваме дека треба да се посетуваат овие големи европски светски метрополи, да се направи компарацијата, бидејќи ти си директно и сега моментално жител во Амстердам, еден од најбавите, јас па повторно ќе кажам, не само градови во Европа, туку во светот. Необходно е соединувањето човечноста и заедничкото тоа прекосење на сето ова што се случува, на проблемите со кои што се конкретно случува македонското општество. И секогаш велам дека менталната хигиена е многу важна во овој случај. Точно, точно. Значи, види, многу е битно луѓето да бидат свесни за проблемот и откако е луѓето се свесни за проблемот, треба да почнат да се преземаат соодветни чекори. Треба да се преземаат соодветни чекори и од страна на владините организации, значи на владата која што треба да раководи со закони и со забрани, и од страна на луѓето. Значи, овде во Амстердам... Како е во Амстердам? Ајде некоја мала компарација. Да возат точак. И има соодветна инфраструктура, секако, но точакот многу малку загадува. Што придонесува до многу почист воздух овде во Амстердам, кој што се движи околу, да речеме, 30 до 40 PM10 честички преку зима на метар кубен, за разлика од високите вредности измерени во Скопје. Горјан, има ли напредок откако ја создаде апликацијата 2014-та до сега, веќе 2018-та, во поглед на воздухот во Македонија, со оглед на тоа што апликацијата нуди многу можности, податоци, информации за оние кои што ја користат? Искрено, немам видено голем напредок. Значи, секоја зима се повторува, верувам, истата приказна на загаденост, се појавува гнев кај граѓаните и се надевам конечно дека барем годинава малце од малце нешто почна да се менува, гледам дека се активизираше
приказната со Дрисла, со Усје и конечно чува да се бараат конкретните загадувачи, бидејќи до сега не беше реално ништо многу превземено, освен гневот кај граѓаните. Така што сега гледам дури дека граѓаните сами се организираат благодарение на вакви граѓански организации, како гостите денеска, кои што идат и директно мерат со собствени мерачи, пробувајќи да ги пронајдат загадувачите. Така да до сега полека гледам дека конечно се менува нешто оваа година и се надам дека овој позитивен тренд ќе продолжи понатаму. Да, ме интересира каква е развиена свеста, да речеме, и каква е релацијата на луѓето кои што живеат во Амстердам со државните органи, поголемите инстанции, да речеме, и сигурно има повторно здружение и во Амстердам, иако не би требало со оглед на тоа дека навистина станува збор за здрава животна околина. Каква е релацијата? Дали е практично флексибилна да можат секако луѓето да соработуваат со истите тие државни органи за заедно да речеме да делуваат во општеството? Тоа што да речеме треба да биде пример за во Македонија. Верувам да, верувам да. Значи јас имам некоја мала соработка тука со општествените органи, но начинот и пристапот кон нив е многу за мене многу полесен. Значи можноста да можам јас да контактирам со дали општината, дали градот Амстердам, добивам одговор директно за рок 24 часа. Има секогаш достапна телефонска линија каде што ќе можам да се јавам и да или пријавам проблем или пробам да најдам решение или да пробам да закажам состанок со некој од тие органи за да може да се збори за практично решение. Амстердам како град е доста и паметен град што велат, така да има многу сензори и многу здруженија и фирми кои што работат на собирање специјални податоци од Амстердам. За разлика моето искуство во Македонија малце поинакво каде што државните органи повеќе преферираат да ги игнорираат пораките кои што им ги испраќам него да стапат во контакт, но се надевам нека полека со текот на времето тоа би се сменило. Супер, Гурјан, многу ти благодариме за ова твое вклучување. Да, тој беше во Скопје, но ние не бевме во функција што се вели. Иве, следното твое доаѓање во Македонија, отворена е поканата да дојдеш и во нашата утринска. Во секој случај ти благодариме што и денеска вака онлайн се вклучи во нашата емисија со цел да дадеш придонес. И ете за сите оние кои што се уште ја немаат апликацијата на достапна е на и на iOS и на Android телефон. Така е, да, можете да си ја сибнете бесплатна и во секое време да имате чиста перцепција за тоа каков е квалитетот на воздухот. Благодариме, голем поздрав ти праќаме. Во која што сте? Поздрав, Борјан. Пала многу поздрав и до вас. Инаку, Марко, на социјалната мрежа Утринска на Тилма пред отприлика еден час објави еден пост каде што најавивме дека ќе имаме гости од Екосвест, па на тој начин ја поканивме и онлайн публиката да поставува свои прашања. Така што веќе имаме некое прашање кое што ќе биде конкретно до Невена. Се вели, Сашко Стојановски прашува зошто никој не прави анализа што содржат PM10 честичките, туку само постојано ни се кажуваат информации колку ги има, во колкав обем се и така натака. Вели, мислам дека ако се утврди составот на честичките, ќе се знае и загадувачот. Анализи се прават, меѓутоа анализите се прават на одредени локации. Значи, Институтот за хемија професорот Стафилов има еден прекрасен атлас на загадувањето во Македонија, во кој што има информација со што, какви тешки метали, каде можеме да најдеме во Македонија, каде што не треба да бидат. Меѓу другото, едно од тие истражувања има утврдено дека количествата на линдан во воздухот кој што го дишеме не е постојано, значи практично сега дишеме линдан, се зголемени на недозволена количина. Значи линданот е пестицид, канцероген и така натаму, да не навлегуваме сега во таа тема. Така што се прават, меѓутоа тоа се, за жал, се адхок истражувања. Моментални, значи. Да, по потреба, како што реков, на структуриран начин, за жал, во право е господинот кој што коментира, дека не се направени во таа мерка во која што треба. Например, ние правевме исто во соработка со професорот Стафилов за битола едно истражување, каде што правевме истражување на количеството на тешки метали и радиоактивни елементи во мововите. Мововите се био индикатор за аерозагадувањето. Тоа истражување ни покажа дека практично битолчани дишат прашина од рек битола, која што содржи зголемени количества на кадмиум, на жива, на олово, како и некои радиоактивни елементи. А да не забораме, нека и битола е во листата на најзагадените во Европа. Да, значи во целова оваа дискусија битола
не се споменува доволно, а битулцани се навистина изложени на многу, многу сериозно аерозагадување. Значи, да не кривам паника, не беа, вредностите не беа претерано високи, меѓутоа беа поголеми од дозволеното. Јас мислам дека треба да се крива паника кога веќе имаме над дозволеното. Минатото гостување на нашите соработници со така од Скопје Смукалар, ти истакна дека во Париз имало прогласено вонредна состојба на само 70 PM10 честички. Во метар кубен. А кај нас тоа константно е, може би, 10 пати повеќе од дозволеното. 500 имало во Новолисиче. Да не забораме дека минатата година општината Карпош сега конкретно достигна до 1000... Да, тоа беше веќе еколошка катастрофа, да. Тоа влива во рамките на еколошка катастрофа и тоа не смее да се случи. Значи, такво нешто не смее да се случи. Меѓутоа, кривањето паника од една страна, знаете како, ние во моментов не можеме итно да го решиме аерозагадувањето, за жал. Значи, какви мерки да преземеме во моментов, потребно е време. И кривањето паника е едно... Не е баш добро. Гасификацијата... Едно клучно решение, да кажам, бидејќи имаше низа мерки, дел поставени, дел само на хартија или како идеја. Се случи ова со јавниот превоз, траеше многу кратко, не знам колку реално може да има придобивка од... Резултати воопшто да има... Да, да. Меѓутоа, иве, што би било, како луѓето да се заштитат и што реално може да се преземе, бидејќи темата не што правиме, а што се можеме? Така, да. Значи, овдека загатнавме неколку прашања. Прво, во однос на гасификацијата. Гасификацијата е едно од... еден дел само од решенијата. Значи, тука целиот енергетски систем треба веројатно да функционира и малку по тоа е процес од година дена или... Не, тоа е процес веројатно од десетина години. Треба со експерт да се зборува за тоа, меѓутоа... Значи, во развиените земји може да биде година дена. Не, не, не. Значи, навистина е голем процес. Значи, додека се интегрира сето тоа во општеството, да речеме како. Прво треба да се изгради, па после треба да се интегрира. Значи, тоа е многу, многу голем процес кој што повторно не прави зависни од фосилно гориво. Може би е подобро да се размислува паралелно за интродукција на обновливи извори на енергија, значи соларен панел на секое домаќинство. Зошто да и панел за топла вода на секое домаќинство, зошто да трошите струја која што во Ригбитола се произведува од јаглен, ако можете да си ја греете водата на сонце на вашиот кров. Абсолютно. Мислам, нели? Тоа не е можно за колективно дом. Тоа се бенефити кои што треба да ги користиме. Секако, да. Значи, не е ефтино да се спроведе, меѓутоа треба да се спроведе со тек на време. Многу ме интересира, бидејќи минатата година неколку пати елаборирафте по социјалните медиуми за нели, екосвеста и конкретно за екомобилите кои што треба да бидат во обштеството. Годинава, ако не се лажам, има субвенции за истите тие возила кои што би требало да се набават. Со какви податоци се значи, располагате? Кога велите екомобили, зависи на што мислите. Значи, јас би мислела на електрично индивидуално возило. За жал, се уште нема субвенции за електрични индивидуални возила. Не знам дали годинава град Скопје предвиде, меѓутоа знам дека во... За екоавтобуси? Да, екоавтобуси, односно субвенции на почисти технологии на автобуси. Значи, има неколку алтернативи тука. Соларен автобус, автобуси барем на газ, кои што малку помалку би загадувале. Колку што видов во програмата на сегашниот градоначалник, предизборната програма, бидејќи ги анализиравме и тие секако, беа предвидени неколку линии на субвенционирање на чисти транспортни технологии. Субвенции за приватните автобуски превозници, значи за замена на возилата кои што сега ги користат, бидејќи знаеме дека тие се доста стари. Така. Значи, зборуваме за замена со чиста технологија. Понатаму, воведување на одреден број на автобуси со чиста технологија во возниот парк на ЈСП. И дополнително беа предвидени и некои мали воведувања на електроавтомобиле. Понатаму, град Скопје веќе подолго време во своите програми има предвидено посебни поволности за такси превозници кои што би имале електровозило. Меѓутоа, до сега јас не сум видела такси превозник со електровозило и покрај тоа што мислам дека тоа е нешто што на вистина не е неопходно е за општеството. Да. Не знам што е со прочистувачите на воздух. Никако имам чувство дека стана тренд само заради тоа што граѓаните имаат проблем, па некако многу позачистено се купуваат, но реално имаме придобивка и од нив.
Во домаќинствата, да... самото домаќинство, да, има. Uh-huh. Меѓутоа, нели вие ќе излезете надвор во некој момент и ќе биде, загадено. Е, сега, ранливите групи, особено децата, треба да имаат можност во градинките, во училиштата, да дишат прочистен воздух. Со оглед на тоа што станува збор за мощна скапа мерка, ние пред известно време предложивме на град Скопје да ја повика бизнес заедницата да донираат. Тоа би било супер, да. Ако не. Значи, да донираат. Би требало да имамо секоја градинка. И јас како граѓанин и како мајка би сакала да ја поканам бизнес заедницата да интервенира. Значи, она компанија која што може да си дозволи барем еден прочистувач да набави. Јас верувам дека сите компанији треба да бидат обштествено одговорни и дека еден прочистувач на воздух за нив не чини ништо, а друга страна ќе придонесат за доброто на идната. Барем во едно отделение, барем во една група, во една градинка. Јас мислам, гигантите, компаниите, како многу го начнавте, не би требало да бидеме скржави во овој момент или себични, а да не понудиме, ете, на некој начин рака на оваа млада категорија. Верувам дека сите компании дека сакаат да придонесат. Да, мене воопшто има неколку начини на кои што тие можат да придонесат. Едно е ова, значи да ги заштитат најмладите. Понатаму можат своите возни паркови при обновувањето, значи не велам дека треба веднаш да ги обноват. Да се замени тоа. Меѓутоа така, при обновувањето да одат кон електрични возила. Понатаму да стимулираат карпулинг и каршеринг кај своите вработени. Значи како тоа ќе се реши е прашање на креативност на менеджментот на компанијата. Меѓутоа ако вие му дозволите на вработениот кој што користи карпулинг или каршеринг со своите колеги едно попладне во неделата слободно, сите ќе сакаат да се нажива и здрава. Јас едно не можам се уште да сватам, не сакам во ова секојдневие да говориме која маска е подобра и каков прочистувач треба да имаме дома, а да не говориме за тоа каде ќе идеме на планина или каде ќе идеме на кафе, на муабет и да бидеме релаксирани во општество. Да, апсолутно. Нивена, благодариме, поздрав до сите. Благодарам за поканата. Ке бидете секако вклучени во нашата шоу. Многу почесто дел од нашето утринско шоу, бидејќи сметам дека заедно сме многу посилни и дека не треба да стивнеме или да престанеме со говорењето за ова многу широка и тешка проблематика. И кога ќе помине зимата, не би сакала да стивнат работите, бидејќи секоја зима проблемот се поголем, станува се поголем и се полош. А едноставно да сите сме за овој во лето. Сите сме загрозени. Еко свесна нека биде присутна во утринското шоу. Тука сме. Благодарам.